Јас не верувам дека ќе има правда. Народов е излажан во секој случај. И едната влада и другата се кријат. Моментално овај ќе го носиме на суд, онај ќе лежи во затвор. Ги извадија од затвор. Еве, извадени се. А кој обичен човек е изваден од затвор? Ниеден. Комплексна работа е сега случајот со бегството на Груевски и на другите луѓе што избегаа и овој криминал што го направија до сега, значи, процедурите не се лесни. Не е да земете од левиот џеб да префрлите мобилниот во десниот џеб. Процедурите се долги, мислам, крајот ќе си го најде своето место. Ов, тешко е да се одговори затоа што по професија сум правник и тоа дипломиран правник и ако земам во обзир тоа што сме го учеле и во законите што пишува, во Македонија нема правда за мене. Мислам, не е само тој случајот со Груевски, него уназад многу работи што се случувале и последниве афериве, последново за пензиското што се случува, све нешто против непознат сторител, све е као недовршено, многу треба време да се открие, мислам, све се одлага. Па, јас ништо не би верувал на Македонија. Тоа е резултат на алчност. Нема Исеф со милиони евра да се крада. Нема правда во оваа држава.